Почитувани гледачи, добредојдовте во уште едно издание на емисијата Лица и дела. Денес, на наше големо задоволство, со нас во нашето студио е едно големо македонско име, прекрасен ликовен уметник, пред се хуманист и еден од кандидат за добивање на Нобеловата награда. Денес со нас е господинот Живко Поповски Цветин. Добредојдовте, господине Живко. Добре ве најдов и драго ми е што е ве. Сум овде во оваа прекрасна емисија Лица и дела. Како што гледаме, вие сликате и тоа го правите на еден специфичен начин. Од кога се истакнувате всушност овој начин на сликање, но пред се ќе почнам со мисијата за хуманост, мир, односно цветјето на мирот. Како започнува оваа ваша приказна? Па приказната Цветје на мирот започна уште 1985 година. Во библиотеката Браќа Миладиновци во Скопје имав една изложба Цвете на мирот, посветена на Обединетите нации. Таа изложба беше отворена на 10 октомври во очи на празникот 11 и сите 160 слики што беа изложени беа подарени на Обединетите нации за секоја членка на Обединетите нации. Со една порака дека цветјето во човекот не го сака ветерот на војната. Јас не измислувам нови цветови, туку ги пресликувам цветовите во луѓето што ги сакаат мирот и слободата. Таа изложба беше преку Југословенската лига за мир испратена во Њујорк, во Обединетите нации, и сите 160 мои слики цветиња на мирот беа подарени на членките на Обединетите нации. Така, какво значење има цветот за вас? Па цветот за мене има универзално значење, зашто цветот го следи човека од раѓањето до смртта и послето. Така. Дури на гробот на саканиот, на некој што нели починал, се носи цвеќе, што значи дека и пред раѓањето на саканата и се подарува цвет, така и се заљубуваат луѓето. И сето тоа, значи, цветјето е универзален мотив кој ги поврзува луѓето секогаш, во секое време и на секое место. Така, всушност, вие го гледате цветјето како символ за мир и за сплотеност, обединетост кај луѓето. Да, да, тоа цветје навистина има магично дејство. Во сите ситуации, кога човек е вознемирен, тоа го смирува. Кога е смирен, го вознемирува малку. Неговите емоции на човекот, значи, ги поттикнува и создава една убава енергија која нели се шири од еден на друг човек. Так. И така и мирот треба да започне од најмладите, па возрастните и оние кои нели се наоѓаат на такви функции каде што треба навистина се платени да го чуваат мирот. Така. Кога почнувате со сликањето? Кои се вашите почетоци? Па со сликањето имам почнато одамна, да речам. Дури кога бев во основно училиште, од 5 до 8, имав прилика да се сретнам со Коста Хаджи Антоновски, што го водеше Битолски Монмартр. Тој ми беше учител во основното училиште Гоце Делчев Демир Хисар. И тој ме поттикна да ја сакам уметноста, сликарството, зашто тој ми даде и уште како ученик, да го цртам грбот на Југославија на табла пред публика за 29 ноември тогаш на Југославија, нели, се славеше. Так. И јас го нацртав таа слика пред публиката. И ако после сакав да учам уметничко, татко ми од материјални причини не можеше да ме пушти. Јас година дена и протестирав, не одев на училиште, меѓутоа немаше што и морав во Битола да завршам средно земјоделско, виша земјоделски факултетот во Белград земјоделски.
И така станав агроном, меѓутоа еве сликарството се јави подоцна, она љубов, она желба да сликам. И благодарение на таа желба, еве, мислам дека имам, јас сум мал сликар, но познат. Се согласувам. Меѓутоа не можам да кажам дека сте мал. Со вашите дела и сето тоа што можете да се пофалите, мал е, мислам дека малку е неточен збор за вас. Пред околу 35 години можете да се пофалите со прва изложба. Па, реков ја, првата изложба «Цвеќе на мирот» ми беше 85-та година. Меѓутоа, пред тоа имав една изложба, тоа беше почеток на септември, истата година, каде што имав можност да подарам 100 слики за гладните деца во Африка. Таа изложба беше посветена на нив. Се собраа негде околу 600.000 динари тогашни и преку Црвениот крст на Македонија беа подарени за децата во Африка. Исто така, таа година имав една изложба на Мексико со љубов. Тоа беше исто еден земјотрес кој го зафати Мексико, па во Домот на градежни работници исто така имав една донаторска изложба која беше наменета за помош на настраданите од земјотресот, символично секако, зашто Скопје беше град на солидарноста кој нели доби голема помош од цел свет. Така, така. Тоа беа првите изложби, меѓутоа после следеа уште 300. Така. Потоа, мислам, сега се стекнува да со некоја бројка која е огромна, повеќе од 300 изложби, кои можете да кажете дека се повеќето и хуманитарни. Па видете, ака речи си се сите хуманитарни, меѓутоа јас би ги издвоил една изложба 86-та година, која беше преку пионерскиот дом Карпош, реализирана во Лубин, Полска, каде што 40 слики по 40 години на УНИЦЕФ беа подарени на Центарот за здравјето на детето во Варшава. Потоа изложба која одеше низ Шведска во повеќе градови од Гетеборг, Хелсинг, Малме и Стокхолм и Скара. И една изложба исто која одеше во Канада, во Торонто, Канада, Сиракјус, Бафало, потоа Невада. Едноставно и таа беше хуманитарно, пошто беа сите слики подарени. А беше организирана преку културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Скопје. Една изложба која исто така одеше таа година хуманитарно беше во Бамберг, Германија, каде 40 слики и преку Црвениот крст на Македонија, преку Младинскиот Црвен крст беа реализирани и тие слики негде се обезбедија околу 2000 германски тогашни марки и беа наменети за лица, возрастни лица, стари лица на преку Црвениот крст на Германија. Така. Дали сите ваши изложби, односно сите ваши дела носат една иста порака, односно дека на светот му е потребно мир, солидарност и љубов? Да, па речи си сите, негде се спомнува мир, храна и солидарност, негде мир, храна, хуманост, потоа мир, храна, разбирање, соживот и така натаму. Едноставно тоа е различно во зависност од тоа каде сакаме да постигнеме цел. Например, јас имам во 150 основни училишта изложби, каде што учествува повеќе поети, мои слики «Цветиња на мирот», слики на учениците, поетски творби на учениците и тамо исто така таа порака на децата им се потребни мир, храна и солидарност и љубов, секако. За средните училишта исто така, сите не различни, а сепак исти една изложба што одеше во повеќе градови во Република Македонија, почнувајќи од Охрид на 21 март, па во Битола, во домовите за култура, Прилеп, Кавадарци,
Велес, Штип, Кратово, гости в Артето, Скопје. Скопје заврши на 24 мај, денот на Свети Кирил и Методи. Така да сите се поврзани со нешто. Потоа една изложба има 94 година посветена на нефрологија. Така. Каде што 30 слики беа подарени за центрите за диализа. За да оние луѓе кои се на диализа 4 часови, наместо празен зид, гледаат во цветиња, па малку ќе им се разубави денот. Се согласувам. Имав и некои изложби што така беа интересни, меѓу кои би ја спомнал, например, изложбата «Цвеќе мир млади» на Универзијадата во Загреб, 1987 година, каде 30 слики подарив за најуспешните спортисти на универзијадата. Потоа една изложба во Њујорк во Обединетите нации 90-та година по повод 45 години на Обединетите нации, каде што еве и таа изложба беше прикажана во една просторија во Обединетите нации. Една изложба која имав 95-та година мир хуманост и цвеќе. Тоа беше на Конгресот за хуманитарно право. Таму ја имав двојна улога како председател на Црвен крст на Македонија, 95-та година. И истовремено и како сликар кој еве ја шири мисијата на мирот и хуманоста преку цвеќето. И други изложби сум имал низ Србија, почнувајќи од Зрењанин, преку овој Панчево, Белград, Крушево, Тичевац, Варварин, Трстеник, Брус, Александровац, Вранје. Посебно ми беше драга една изложба на самитот на неврзаните земји во 1989 година во Сава Центар во Белград. Имав изложено 9 слики за 9-тиот самит на неврзаните земји. Исто една слика подарив за сите членки на неврзаното движење со една порака дека сите членки треба да придонесат за поубав и посреќен свет на луѓето, особено на младите генерации. Така. Исто така, кога сме кај изложбите, вие сте првиот македонски уметник чија изложба е прикачена на интернет, представена на интернет. Да, тоа беше по повод 62 години на Обединетите нации. Исто така беа изложени, односно поставени на интернет 62 слики со 62 два факсимили од Струшките вечери на поезијата што ги имам добиено, и токму еве тие овај слики и факсимили допреа до многу луѓе кои нели ги следат овие мрежи, и моите слики се препознатли како цвете на мирот, меѓутоа факсимилите се на многу јазици, значи на кинески, француски, шпански, руски, грчки, бугарски, според тоа кој поет од која страна на светот доаѓа. Зошто јас на Струшките вечери на поезијата веќе 35-6 години сум присутен, им подарувам мои цветиња на мирот, а тие мене ми возвраќаат со песни. Првата ми е од Блаже Конески, што ми е и најдрагоцена. Тоа се случи 1986 година, кога тој одбележуваше 65 години од раѓањето, роденден. А јас му подарив 65 рози, и тој да не ми остани должен, од збирката Везилка со негов ракопис ми ја препиша песната Ружа, која е многу убава, со цел да ми се заблагодари за подарокот и со мислата дека нема цвете што не е убаво. Така. И токму е таа песна, тој факсимил, што Блаже Конески ми го напиша со своја рака, фактички ме понесе да одам на Струшки вечери, зашто јас како агроном сигурно немаше да имам толку желба да одам и време на тие Струшки вечери, но ете, тоа ми беше инцијална каписла. Така. Прилика на некој начин и потек за да појдете на Струшките вечери. Да.
Исто така, бевте кандидат за добивање на Нобеловата награда. Како беше тоа чувство за вас да сте меѓу првите пет од 250 кандидати за добивање на Нобеловата награда? Па тоа се случи 2008 година, кога по инициатива на Нелко Нелковски, кој имаше едно сдружение за развој, и тој ми предложи, Живковика, твојава мисија Цвеќе на мирот заслужува на вистина пошироко значење и дај вика да те предложиме за Нобелова награда за мир. Јас немав ни појма, ниту пак размислував некојаш за тоа. Меѓутоа, викам, така како гром од ведро небо која ми предложи Нелко, јас викам да размислам малку, па веројатно ќе ти кажам по неколку дена. Па така размислував и гледам дека доста работи имам направено, што, да речем, ни еден политичар тоа не го направил, ниту од овие познати, помалку познати луѓе. Меѓутоа, кога размислив дека ова моја цветна империја на мирот, викам, па зашто да не, ако некој добива овој Нобелова награда, што направил еден можда необичен гест да смири нешто, зашто ова да не биде барем обид еден. Така, долгогодишен обид да се шири свеста за хуманоста, љубовта и мирот. Да, и токму еве тогаш, 2009 година, беше поддржана таа инициатива од повеќе универзитети, поединци, амбасадори, академици, пратеници, министри од нашата влада, Министерство за култура, Министерство за труд и социјална политика, па дури и Министерството за здравство, зашто јас подарувам многу слики за крводарители во сите сфери, нели, за нефрологија. И многу поединци кои мојава мисија ја поддржуваат, ја ценат и така. И еве, таа година од 205 кандидати, јас бев во првата селекција од 30, јас бев трет или четврт, во зависност од тоа кој медиум објавуваше, дали тоа прозападни или происточни медиуми. И едноставно ми е многу драго што ете, Обама ја доби на вистина, меѓутоа имаше многу критики. Саркози, еве, и тој имаше доста и за него и сега критики и судски спорови и така натаму. И јас сум среќен што ете, бев меѓу тие 4-5 кандидати. Тука беше Пит Сигер, еден музичар. И на вистина, Бил Клинтон беше на 6-то место, Джордж Буш беше 30-то, тие 30, Путин 29-то, па пред него беше Хелмут Кол, Бутефлика на Алжир, и една голема конкуренција на политичари. Така. И вам предпоставувам, како и на нас, како македонци, голема чест што вие се најдовте дури пред тие имиња. Па, апсолутно, тоа е за мене и како да сум ја добил. Што мене ми го одвлече вниманието е сликата за 1001 година од ослепувањето на Самуиловите војници. Ќе ми кажете ли нешто повеќе за ова ваше уметничко дело? Па видете вака, значи тоа беше моја идеја. Тоа беше, се извинам, 2015 година, кога се одбележуваше 1001 година од ослепувањето на Самуиловите војници. И јас во соработка со Лајонс клубот Вардар им ја предложив таа идеја и ја прифатија
таа идеја и започнавме на Цветници, тоа беше 5 април 2015 и таа слика ја завршив на 5 август, роден денот на мајка ми Цветанка. Пораката на таа слика беше да не се случи она што се случило пред 1001 година, да се ослепат толку луѓе, и едноставно пораката беше да прогледаат македонците. Така. Кои мислам дека се уште не прогледале. А беше та, како да речам, инцијатива и да таа слика од 1001 метар биде за Гинис. Така. И овде можам да кажам дека Македонско сонце, емисијата лице и дела беа, како да речам, и спонзори кои ја афирмира така оваа идеја, и јас многу ви благодарам за тоа, посебно и Симе, кој е овде еден од, така да речам, активните чинители во оваа емисија, заедно со целиот тим сниматели. Така. Така да, навистина ми е многу драго што ете на тој начин во оваа прилика можам и да се заблагодарам за секако и нас не е чест да се соработува со човек како што сте вие. Покрај уметноста, како што ни кажавте, вие како по струка сте агроном. Да. Дали тоа беше ваша желба или пак поради, како што ми кажавте, некои финансиски потреби? И дали вие во текот на животот се бавевте со оваа струка? Па видете, овој, добро е и што татко ми немаше многу пари за да се запишам уметничко, може би ќе немав ни леп да јадам, зашто тешко се живе од уметност. Но во струката јас се пронајдов и навистина сум многу среќен што еве 37 и пол години работев во струката. Прво работев во еден задружен комбинат, па после тоа во Демир Хисар, малку се одолжам за во службата за напредување на индивидуално земјоделство. Потоа дојдов 75-та година во Скопје како одговорен уредник на списание Современо земјоделство, па работев во Републички завод за обштествено планирање на раководно место, во Сдруженијот земјоделско прехрамбен комбинат Македонија, бев директор на сектор, па потоа бев и директор на Републички центар за унапредување на индивидуално земјоделство, советник на Министерот за земјоделство, еден мандат од 4 години, и на крајот бев и директор на јавно предпријатие Агроберза за пласман на земјоделските производи. Едноставно, сакам да кажам дека таа функција што има во аграрниот сектор ми даваше едно големо задоволство да се покажам и во таа сфера, а ова ми е љубов која ете така ми исполнува, ми го исполнува времето. И искрено да кажам дека кога ќе се вратев некогаш од работа со еден голем, да речам, ден каде што сум имал многу активности, многу разговори, преговори, некогаш дури имало и нели некои сцени каде што сум морал да бидам построг и така натаму. Так. Кога се враќам дома, ако ручам и си легнам, ми треба 2 сати да одморам. Меѓутоа, ако се вратам, ручам и направам една слика, јас можам да продолжам да работам уште 8 сати. Така. Тоа ви исполнува, да, и ве релаксира. Да. Како што кажавте, покрај тоа што се продолживте да се занимавате со агрономија, вие не оставивте вашата љубов за сликањето и... Па еве, искрено да кажам, јас сум, така да речам, во пензија од 2008 година. Меѓутоа, не се чувствувам пензионер, зашто сепак по нешто работам секојдневно. Така. Еве, во текот на целата година, речиси, секој ден ми е некакво ангажирање. Почнувајќи, да речиме, од нова година, кога на децата што се раѓаат
на Божиќ им подарувам слики зашто раѓањето на Исуса е преку децата. Потоа следуваат, не знам, Стара Нова година, па следуваат Богојавлење, па така тие празници. Па следува и овај Дебармалските средби, Сренади, денот на влюбените и денот на лозарите и винарите. Тука посебно сакам да кажам, еве годинава имавме една прекрасна средба, односно настан, каде што лицата, што секој 20 години веќе таа манифестација се одржува во Дебармало, јас ја организирам таа како автор на Цвеќето на мирот и како председател на Сдруженијето за култура, обичаи и традиции Горо Цвет, каде сум и председател. Па сакаме, ете така, низ тие манифестации, да ги одбележиме нашите традиции, нашите обичаи. И еве, и оваа прилика сакам да искористам, дека вие како медиум ја подржувате таа наша манифестација во изминативе години. И јас подготвив една благодарница, што сакам на вашава емисија Лица и дела на ТВ Сонце за годинашнава манифестација да ви подарам и да ви се заблагодарам за вашиот придонес, зашто преку вас многу луѓе дојдоја и беа учесници на настанот. А мислам дека еве овде имам и фотографии кои веројатно ќе бидат прикажани. Еве, кај Силбо добиваме и погача. Таа погача патува низ Дебармалските улици со серенади, со хорот серенада. Потоа се вклучи и музичкото училиште, па Илија Николовски Луи. Да, Илија Николовски Луи. Потоа се вклучија гостилници Анкица, Аница, уствари Антица, Скопски мерак, потоа Дебармало и Апче, каде што навистина низ една, така да речам, дружба, низ песна, поезија, музика, јас им подарував слики. Организиравме и хуманитарна активност, каде што десетина слики беа донирани од моја страна, а овие гостилници пак по 3000 денари одвоија преку Црвениот крст за настраданите во Турција. Гледаме секој момент нешто да направиме што ќе биде и хумано, и забавно, и исполнето со музика, со поезија, со дружење кое навистина многу значи. Јас овде во оваа прилика да кажам дека и на една новинарка Валентина Ѓорѓиевска Парго и доделив Цветинова награда за мир за незиниот, да речам, имен ден. Таа е една врвна новинарка која навистина многу помага во афирмација на овие дебармалски серенади. Одржуваме и денот на пролетта, денот на екологијата. Јас да кажам дека овие денови ќе имам и едно, ќе се отвори едно катче Свеќе на мирот во Јахја Кемал, приватното училиште, каде ќе бидат изложени мои слики, факсимили, писма што ги имам од Сулейман Демирел, потоа од Дагларджа, од Јалва Чурал и од многу други. Така, во оваа прилика би ги поканиле нашите гледачи да ја посетат. Апсолутно, да дојдат на Седом Маест. Во училиштето Јахија Кемал, односно коледжот Јахија Кемал, да, ќе можете да ги погледнете во живо сите овие прекрасни уметнички дела. Да, и сакам да кажам дека, пошто е тоа ден на Црвениот крст, а јас сум првиот председател на Црвен крст на Македонија, 92-96 година, значи во независна Македонија, јас тогаш добив едно писмо од мајка Тереза, кое ќе го доделам прв пат на ова училиште, за да се шири пораката за мир и хуманост од мајка Тереза, која, меѓу другото, вели: «Драги Живко, ти благодарам за љубезното писмо и прекрасната слика. Има наши сестри во Скопје
И ако поидеш кај нив, тие ќе ти кажат како да се вклучиш во нашата мисија на љубовта. Бедните се секаде околу нас, осамените, несаканите, биди љубезен и прави им добрина на оние близко до тебе и чувај радоста на сакањето на Исуса во своето срце, бидејќи тој е верен. Господ нека те благослови, мајка Тереза, 21. март 84. година, Калкута, Индија. Значи, сакам ова писмо, еве, преко овие млади генерации, да се шири и да тие во себе ја вградат таа хумана мисла и порака од мајка Тереза, која, нели, е позната во целиот свет. Така, и да се, како што кажавте, се шири свеста за хуманоста, за љубовта, мирот, солидарноста, дека треба колку што можеме да помогнеме еден на друг. Да, така. Така. Полека го привршуваме нашиот разговор, па јас би сакала накратко да ми ги издвоите вашите најзначајни моменти од целиот ваш живот, кариера. Па еве, најзначајен момент во оваа година ми е 50 години како стапив во брак со мојата сопруга Богданка, Бог ми ја даде. И со оглед дека таа дојде бегалка за мене, тоа ми е и прва свадба и тоа златна. Така, 50 години, златна свадба. Па еве, во оваа прилика сакам да кажам дека таа ми роди две ќерки, Александра и Снежана. Имаме од едната еден внук, Андреј. И навистина, еве, ако не беше таа толку ревностна, ако таа не се грижеше за семејството, за повеќе од мене, нели, и ако не ми дозволуваше толку да имам слобода во ова што го правам, сигурно дека немаше да ги постигнам овие резултати и ова што го направив досега. Така да годинава, цела година ми е во знакот на таа свадба, 50 така. Години. Имав овај настани поврзани со Богово јавление. Така. Зошто Богданка ми се јави и дојде така, кај така. Мене. Потоа ќе имам и други, еве, за денот на влюбените исто така и посветив внимание. За 8. март посветив посебно внимание, па ќе и посветам за денот на пролетта, на поезијата, на екологијата, зашто ние во моето село Брезово секогаш пред 5-6 години веќе си произведувавме заедно во три градини најосновните земјоделски производи, градинарски главно и овоштарски. И таа многу се ангажираше во тоа. Потоа овај ќе направам една изложба со 50 мои слики во дворот во моето село Брезово на лето кога ќе бидеме тамо. И секако дека и другите денови до 18 ноември кога ете првпат бевме заедно, првата вечер што се вели. И целата година ја посветувам нејзе и на моите ќерки кои навистина ме поддржуваат во секоја смисла. А инаку исто така посебно сакам да истакнам дека минатата година има една изложба 30 години македонска армија. Јас како резервен старешина, капетан во резерва, преку Сдруженијето на офицерите во Скопје, заедно со дипломатскиот клуб и уште неколку други сдруженија, организирав изложба посветена на денот на армијата. А исто така, овде ми ја посетија изложбата од Норвешка, Генералштабот на Норвешка и оркестарот на Норвешката гарда, каде што дојдоа на таа изложба и добив еден медал од генералот, златен медал, и еден медал добив и од гардата, односно од оркестарот. И тие ме изненадија со една свадбарска песна што испеа, така беа едно стотина музичари на Норвешката гарда.
И тоа беше навистина еден прекрасен момент за мене, што никогаш не го очекував. Исто така, струшките вечери ми се така во таа програма секоја година. Потоа за мајка Тереза деновите, па денот на осамостојување, па 21. септември денот на мирот, тоа е светски ден на мирот, каде што имам повеќе настани кои со возце реализирани од Скопје до Белград, од Скопје до Гевгелија, од Скопје до Битола, до Велес, до Прилеп. Така, ширејќи ја пораката за мир, преку цветињата, преку овај заедно со децата од детските градинки, со децата од основните и средните училишта, со студентите, со разни здруженија за жени, за домови за деца без родители, во домови за стари лица и така натаму. Едноставно, на секој чекор има настани што, еве, како и овај денеска, со ова расцутена пролетна ливада во македонското сонце, заедно со вас ја организираме и верувам дека ќе има и овај настан, и оваа емисија позитивни вибрации меѓу луѓето, за да се шири пораката за мир, за љубов, за пријателство, да се, да речам, тие вредности, доблести на човекот да се шират наместо омразот. Така. Вам уште еднаш би ви се заблагодарила за оваа благодарница. Ние секогаш сме тука да ги поддржиме вашите идеи и планови за наредните идеи кои ќе ги имате за остварување. Како поклон од нашата емисија, како спомен од нашата емисија, би ви ги подарила овие две книги. Ви благодарам. Ви благодарам. Прекрасно искуство е да се гледаат одблиску вашите уметнички дела. На вистина, Марија Александрова. Тоа од господијата Марија Александрова, а оваа книга е од господинот Ѓорѓија Ѓорѓа Атанасовски. Така. Македонска империја. А јас ќе ви подарам една светна чаша. Чаша која ја насликавте во моментов, тоа мораме да го кажеме на гледачите. Вакво дело се наслика за многу краток временски период. А изгледа прекрасно од во живо. Како што кажавме, вашите уметнички дела можат да ги видат во коледжот Јахија Кемал во наредниот период. Па за наредните изложби ќе ги информираме нашите гледачи. Секако. Ви благодарам уште еднаш. Јас ви благодарам. А вам, драги гледачи, ви благодарам за вниманието. Па се гледаме во едно од наредните изданија на емисијата Лице и дела.